Здравствен менеджмент, предизвици и перспективи. Ова беше темата на денешната научна трибина, одржана на Универзитетот на Југоисточна Европа во Тетово. Целта на трибината е промоција на новата постдипломска студија по јавно здравје и менеджмент на здравството. Трибината е во организација на Институтот за животна средина и здравје при Универзитетот на Југоисточна Европа, а во соработка со Министерството и Фондот за здравство. Денешната средба е замислена како прва промотивна средба со фелата на здравството и јавното здравство за промоција на една нова постдипломска студија менеджмент за здравје и јавно здравство, со која очекуваме дека можеме да бидеме едукатори на една добра генерација, потребна фела од едукација на јавното здравство, и се надевам дека ќе имаме студенти, ќе имаме добра соработка со универзитетите, со медицинскиот во Скопје, во Тетово, во Приштина, па и во регионот, доколку се појави можност. Предавање ќе има од универзитетот во Приштина, ќе има едно предавање од Универзитетот во Скопје, факултетот, ќе има и други предавања кои ќе не запознаат со програмата и со целите на таа програма, значи зашто баш овде ја инсталираме таа програма. За професорката од Скопскиот медицински факултет Елисавета Стикова, ова е обид за создавање академски кадри кои ќе го подобрат квалитетот на животната средина и ќе влијаат на позитивни промени. Ова не е само потреба на државата, туку е и академска работа, академски сегмент на истражување. Посебно задоволство исто така ми представува фактот што токму овој универзитет започнува да работи на воспоставување на вакви постдипломски студии, кај што повеќе внимание ќе посветиме не на контрола на квалитетот на животната и работната средина, туку ќе се обидеме да создаваме академски кадри кои што ќе имаат знаење и капацитети да управуваат применувајќи разни контролни механизми. Ќе создаваме кадри кои што ќе можат да управуваат врз основа на своето знаење, преку донесување на политички одлуки, преку влијание во донесувањето на одлуките, преку дефинирање на контролни механизми, и на тој начин ќе воспоставиме не само подобрување на квалитетот на животната и работната средина, туку и ќе овозможиме менување во позитивен смисол, затоа што такво менување во позитивен смисол представува основ за подобрување на здравјето на населението и здравјето на професионално експонираните работници. Како што изјави ректорот на Универзитетот на Југоисточна Европа, Замир Дика, оваа заедничка програма на која универзитетот е домаќин, се одржува за да даде допринос во делот за менаџирање на здравството. Ја промовираме новата програма во вториот циклус на студии, мастер студии, по јавно здравство и менеджмент на здравство. Ова е многу интересен проект кој е дизајниран во соработка со релевантните институции кои се грижат за квалитетот на здравството и јавниот сектор во Република Македонија. Овој аудиториум, делот нив учествува во креирање програмата, е доволен индикатор да создаваме една заедничка програма за да допринесеме да го подобриме делот на менеджирање на здравството. Предавање на трибината одржаа професори од медицинските факултети во Приштина и Скопје, а присуствуваа и представници од здравствените институции од регионов.